Денес во Основното училиште Петар Попарсов во Карпош 4 се одржува работилница, каде што најмладите преку оваа работилница учат за техниките на возење на велосипед, како и за деловите на велосипедот и правилата на возење кога возат велосипед. Мене ми е драго што денеска со Здружението Еколоџик ја продолжуваме соработката која што ја имаме од претходно и на овој начин од најмали нозе ги едуцираме младите и ги поттикнуваме да користат велосипед. Само за потсетување, општина Карпош веќе трет пат има оглас за доделување субвенции за велосипеди, оваа година и електрични тротинети дополнително. Меѓутоа, покрај помошта на граѓаните да набават велосипед, клучно е да ги убедиме уште од најмали нозе дека велосипедот е корисен за нивното здравје, е корисен за животната средина, бидејќи на тој начин се намалува загадувањето, и е корисен за намалување на проблемот со хаос во сообраќајот и проблеми со паркирањето. Потпишавме и меморандум за соработка и верувам дека дополнително ќе ја продлабочиме соработката со Еколоџик, секако повторно за вклучување и на најмладите, но и на сите граѓани, како што се и нивните родители и нивните наставници.